Людмила, најпрвин добро дојде во салонот на Елена Лука. Кажи ми што мислиш за идејата, иницијативата односно на Елена Лука да се донесат сите пустани кои што ги носеше во последната сезона на Се или нешто. Па што да кажам, осме дека е фантастично. Како и сите когаш како сите овие години наназад. Елена како Елена, нели? И целиот тим на Елена Лука си кажа, имаме тоа некои оригинални идеи, интересни иницијативи. Доволно зборува, нели, зборува нивните реклами што ги прават, ревиите што ги прават, така што ова беше всушност како што заведен е логичен слик на нашата двогодишна соработка и со тоа што оваа година во оваа сезона се обидува дека има секој ден емисија, нели секој работен ден во неделата, се или нешто, а ги носи исклучиво во моделите на Елена Лука, имаме околу 200 и беше убава идејата да ги донесеме на едно место и со еден убав попуст, со оглед на тоа дека постојано пишуваат, прашуваат кој фустак чини, па како да го најдат. Што ви се допаѓа од колекцијата на Лила? Дали ви се допаѓаат материјалите? Дали ви се допаѓаат дизајните? Што би споиле? Материјалите се супер. Има два, еден фустан во неколку бои што ми се свија, ама сега уште го разгледуваме да видиме дали го има во црно. Колку често ти се случува да те сопрат на улица и да ти кажат Лила, много каде често. Да си го најдеме пустано? Искрено многу често, така? Да. Мислам и благодарен или на Фейсбукот кој што возможува една комуникација на глобално ниво. Да не кажам дека и од Нов Зеланд и од Австралија добивам мејлови пораки. Може би некому ќе му звучи само бендисано или дека измислам, или да тоа е вистината. Собрината дека се пресикали, има сателити, луѓето гледат. Многу често знаат да прашат, кој ќе дојдат тука во Скопје, каде е Елена Лука, дали можам да се запознам со ниво Елена Лука и така натаму, што значи дека тоа е само доказ за тоа какво е влијанието на модната буќа Елена Лука и лично моето нормално врз вкусот на жените кои што не гледат. Дали конкретно дојдовте за Лила колекцијата или ви се допаѓаат сите дизајни на Елена Лука? Допаѓа најмногу тие шарените што се такви пролетни летни, а мада и овие црно-беливе се супер. Не само на телевизија, туку и приватно, на еден куп фестивали кои што ги водам, кои што ги работам, ивенти и така натаму, јас исклучувам само модели на Елена Лука и луѓето веќе престанале да ме прашуваат од каде ми се посадите, едноставно знаат да, каде што е. Посакувам уште многу успешни риви, преубави модели, уникатни модели кои што Елена Лука е препознатлива и ги поканувам сите да дојдат, значи не само за мојата колекција, генерално и сите нивни желби, идеи, фантазии што ги имале во главата, може да ги оствари единствено.